за злоупотребата на власта. Тешко им на оние што кројат беззаконија и на леглата свои измислуваат зли дела и ги извршуваат штом ќе зазори, зашто силата е во нивните раце. Книга на пророкот Михеј, 2-ра глава, 1-в стих. Овој библиски цитат зборува за опасноста од злоупотребата на моќта и власта. Директно се осудуваат оние што свесно планираат неправедни дела и ја користат својата положба за да им нанесуваат штета на другите. Наместо да ја употребат својата сила за добро, тие ја претвораат во средство за остварување на лични интереси. Пораката е јасна. Секоја власт носи голема одговорност. Човекот што има моќ треба да биде праведен, чесен и да се грижи за добробит на заедницата. Злоупотребата на власта создава неправда и страдање, додека одговорното и морално однесување пак придонесува за мир, доверба и напредок во општеството. Тешко им на оние што кројат беззаконија и на леглата свои измислуваат зли дела и ги извршуваат штом ќе зазори, зашто силата е во нивните раце. Книга на пророкот Михеј, 2-ра глава, 1-в стих.